Добредојдете во ова четвртачо издање на Шан. Имаме подготвено доста интересни содржини кои што ќе го задржат вашето внимание. За почеток една мала увертира, наречена најава и веднаш после рекламите се враќаме во студиото. Во денешното издание на Шан ќе гледате. Да ва прашам прекрај, колку време сте во врска? Во април цела година. Значи година, па зошто не, некои се земаат и на 3 месеци. Па ви посакувам во скоро време да застанете на лудиот камен. Сасам тип-топ. Коко Перла, визуелен допир со модата, уживање и предизвик за секоја модерна и современа жена. Ексклузивна женска гардероба. Коко Перла, Трговски центар Глобал, Први кат. Доста актуелно во моментов е снимањето со дрони и квадрохоптери, камери, хеликоптери. Тоа се користело многу одамно во филмовите, но сега е достапно и за обичниот човек. Еве едно видео снимено во Лондон, видете го Лондон од птичја перспектива.
Неодамна, односно на 14 февруари, на градскиот площад се организираше еден ивент под насловот «Двосадот на среќата и љубовта». Кој го доби «Двосадот на среќата и љубовта» и кој беше спонзор на оваа цела манифестација, ќе погледнете од видеото. Плюс улица Климент Охридски на транзитиот пат на излезот од Воландова. Тие кои што знаат што е квалитет може слободно да го најдат. А овде сме со добитниците на Двосадот на среќата и љубовта. Евент кој што се случи на 14 февруари на градскиот площад Коца Делчев, кој траеше 5 часа и оние кои што собраа најмногу лайкови наредниот ден во недела, го добија Двосадот на среќата и љубовта. Но со мене се Александар Стоилков и Боркица Истатова. Здраво. Здраво. Како сте? Добре, благодарам. Направивте така еден круг околу салонот, кажете ми како ви се допаѓа? Па има голем избор кој што може да забележам. Па ќе разгледам уште малку, па може би се одлучиме за нешто. Но кога го зборуваш тоа, едно ми кажуваш во множина, ќе се одлучиме, друго чекаш одобрение. Одобрение. А дали ти одлучуваш за повеќе? Еве, да, кога ќе дојде, дај Боже, за такви битни работи, изгледа ти си таа која што ќе одлучи како да изгледа работа. Но заедно. Заедно? Демократија. Океј, го добивте Двосадот на среќата и љубовта, ви го донесува тимот на Мебло Плюс, веќе почевте да го користите. Кој прв седна од вас? Па, ниједен од двајци. Уште не сте седнали на Двосадот на среќата и љубовта. Нека ви донесе многу среќа и љубов Двосадот на среќата и љубовта, добивте таблети и изненадувањата кои што цело време ги зборувавме на самиот настан, беа клуб маса и табуретки. Ви се допаѓа таа цела комбинација која што ја добивте од Мебло Плюс? Да, складна е со целата таа комбинација што ја добивме. Така да, ај заборави уште едно, добивме и плюс 30% попуст на сите кој нареден производ. Не сум заборавил тоа за крај, јас гледам дека не сте многу зборливи, но за крај јас да ви посакам, еве да ва прашам пред крај, колку време сте во врска? Во април цела година. Значи година, бе, зашто не, некои се земаат и на 3 месеци. Па ви посакувам во скоро време да застанете на лудиот камен, посакувам се најдобро и да го искористите овој попус што го напомена тие, ти го подари тимот и сосениците на Мебл Плюс, да го искористите за ваш топол собствен дом, каде што ќе има многу среќа и љубов. Ви благодарам. Почевме со дрон, односно со квадрокоптер, Лондон од птичја перспектива. Ке завршиме со Струмица од птичја перспектива. Едно наше фотостудио направи таква снимка над Струмица. Видете го нашиот град одгоре, од дозгоре. Spend with
со струмица, снимана со квадрокоптер, го завршуваме ова четвртото издание на Шанк. Се гледаме утре. Поздрав!